На 31 мај и 1 јуни Штип ќе биде центар на модни танци. Во овие два дена во Домот на културата Ацо Шопов ќе се одржи интернационален танцов натпревар по модни танци. Во кои дисциплини учесниците ќе се натпреваруваат? Ќе има дисциплини во перформинг арт, ќе има стрит денс и хип-хоп и латино танчери ќе има. Кои категории возрасти се предвидени? Очекуваме од најмала возраст од 3-годишни деца, па се до најголема возраст, односно сениори, тие се веќе над 20 години, значи ќе имаме од различни категории: бејби, мини кидс, чилдрен, јуниори и сениори. Натпреварот ќе биде предизвик за 26 клубови од земјата, но и странство. Ќе има над 26 клубови. Имаме оваа година и три клуба кои ни доаѓаат од надвор од Македонија, односно имаме гости од Косово, од Бугарија и од Србија и секако имаме над 20 клубови кои што ни доаѓаат од Македонија. Годишниот натпревар е пети по ред кој се организира, а се очекуваат над 1500 учесници и над 2000 посетители од целата држава и регионот. Над 1600 учесници ќе имаме, кои што ќе бидат распоредени во двата дена на 31 мај и 1 јуни.